И доколку одамна не сте направиле офталмолошки преглед, ова утро сакаме да ве подсетиме и да ве упатиме дека за сите ваши проблеми или нејасноти или промени поврзани со вашиот вид, слободно можете грижата да ја препуштите на професионалниот тим на очната болница Деница. Денеска наша гостинка е доктор Билјана Ивановска-Аџиевска, специјалист по офталмологија. Добро утро и драго ми е што денеска и вие ќе ни одржите еден час поврзан со она колку се важни навреме да ги воочиме сите промени кои што се случуваат во нашиот вид, за да можеме што подолго да го задржиме онака како што треба во употреба. Добро утро, драго ми е што сум тука и ви благодарам за поканата. Така, повелете се разговорот слободно. Благодарам, Сузе, и добро утро од мене. Добре ни дојдовте, како што кажавме, нели, од специјалната очна болница Деница, каде што вие сте офталмолог и веќе колку години во оваа болница работиме со пациенти на кои што им е потребна помошта. Нашата болница годинава слави 7 години од нејзиното постоење. Во овие 7 години успеавме да прераснеме од една нова институција во една веќе реномирана болница во која што секојдневно се лекуваат огромен број на пациенти. Така. Веќе имаме направено над 50.000 прегледи, над 20.000 успешно завршени операции, интервенции, така да веќе сме на највисокото можно ниво, етаблирани на мапата на здравствени услуги. Пред се тоа се должи на нашиот менаџерски тим и на успешниот менаџмент на болницата, но и на нашиот медицински директор, докторката Виолета Вучковска, која што покрај третманот на пациентите со очни болести посветено работи и на едукација на нов кадар на хирурзи, така што успеавме хируршкиот тим да го зголемиме од на почетокот еден хирург до веќе 5 хирурзи кои активно работат на операции на катаракта, на операции на задниот сегмент и сите други болести кои што да кажеме очни болести, нели, кои што се соочуваат, па веќе и во на третата декада од живењето, јас мислам дека најмногу тука се, нели, оние интервенции кои што се потребни за подобар вид на повозрасните. Да, меѓутоа, да, сите горе-доле во животот можеме да се соочиме, никогаш не можеме да знаеме. Затоа еве вие во Деница, кои ќе бидат вашите совети? Знам, кажавме, значи 50.000 пациенти, прегледи, интервенции и така натаму, и сите задоволни со својот вид кога ќе излезат од вашата болница Деница. Меѓутоа ме интересира, еве како што кажавме, возрастната граница сигурно дека не е едноставно и помладите веќе се соочуваат со проблеми. Со кои најмногу проблеми се соочуваме ние во Македонија кога станува збор за очните болести? Апсолутно, пред се очните болести се нормално и кај нас како и секаде во светот позастапени кај повозрастната популација, зборуваме за некоја популација над 40 годишна возраст, кога веќе се препорачуваат и некакви редовни годишни превентивни прегледи. Пред се тоа е проблемот на постоењето на старечкото перде, односно катаракта, во тоа проблемите на задниот сегмент на окото, како што е аблацијата, одлепувањето на ретината. Многу чест проблем кај нас е и диабетичната ретинопатија, значи промените на очното дно кои се поврзани со диабетот, односно лошо регулираниот диабет. И секако проблемите кои што постојат кај помладата популација, например, постоењето на проблеми рефракција кај деца, значи потреба за носење на очари, вежби на очите за постигнување на добар вид и така натаму. Така. Но верувам дека вие сте тука како тим, нели, сето тоа да го решите како проблем со кој што пациентите се соочуваат и со оглед на тоа кажавме веќе сте една преубава специјална болница за Деница, затоа што како тим, еве јас барем што ги знам сите оние мои пријатели кои што излегле од Деница се презадоволни од вас, не дека сте сега тука. Драго ми е што е така, затоа што тоа се пофалните зборови за вас само. Нашите напори се насочени кон тоа пациентите да бидат задоволни од нашите услуги, но и нели да се постигне крајната цел, да се подобри видот на пациентите или пак во оние потешките случаи каде што веќе има некакво одредено оштетување да се задржи оној вид со кој што пациентот дошол во нашата болница. Јас сега би сакала тука и да споменеме и да кажеме кои се оние најсовремените методи со кои што располага во моментов вашата болница. Значи се трудиме сето она што ќе се појави на ниво на светската офталмологија да го примениме и кај нас.
Пред се тука се значи во однос и на технологијата, меѓутоа и на фармакологијата, односно препаратите кои што се појавуваат но и специјалисти како вас во поново време. Без вас ништо. Така што можам да нагласам дека покрај тоа што имаме една значителна бројка на веќе третирани пациенти, за нас е уште поважен успехот кој е постигнат. За тоа секоја година значи своите постигнувања и резултати ги презентираме на светските конгреси, пред се на Европскиот конгрес за катаракта и рефрактивна хирургија и на Европскиот конгрес за ретина. Така. Додека годинава може да се пофалиме дека нашите успеси во макуларната хирургија ќе ги презентираме и на американскиот континент на Конгресот на Американското здружение за Тоа е веќе врвот на професионалноста, нели, она што сега го споменувате. За нас е важно тоа што го работиме, дека во светски рамки е споредливо со она што се работи, значи. А го имаме тука кај нас во Македонија, поточно во болницата, во вашата болница Девица. Сега како тим, вие сте офталмолог, колку години работите како офталмолог? Веќе работам околу 15 години како офталмолог. Со големо искуство, веќе позади себе годините си го прават, нели, своето. И клиничко, а веќе и хируршко искуство. Така, значи сме и во хирургијата. Да, апсолутно. Ги отстрануваме сите оние проблеми со кои што се соочуваат пациентите, кажавме, Покрај тоа, значи покрај овој што ние да речам медицинскиот дел, веќе сме вклучени и тоа ни е особено важно и на едукацијата на нов кадар, затоа што нашава болница веќе е дел од значи болниците кои учествуваат во едукација на кадарот на Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Значи, таму сме вклучени во процесот на едукација на студентите по медицина, кои што значи, имаат како предмет офталмологија. Да произлезат кадри кои што не се потребни. Но и на специјализантите, на новите фактички специјалисти, идни специјалисти офталмолози, значи сметаме дека не сметаме дека офталмологијата започнува од нас, ниту ќе заврши со нас, затоа што офталмологијата како една структурирана гранка во Македонија се работи веќе повеќе од 70 години. И ние наша цел е да го одржиме тој континуитет, значи медицински, на добри медицински офталмолошки пракси. За здравјето на очите. Да, но и да го надградиме понатаму со нови технологии, нови лекови, нови процедури кои ќе ги воведеме и ќе ги оставиме понатака на идните генерации да ги развиваат. Так. И така колку ни се важни очите, како велат, огледало се на душата, исто. Прозорец кон светот. Да, прозорец кон светот. Меѓутоа, со кои најмногу проблеми во Македонија, од вашето досегашно искуство, како што кажавме, 15 години, здравствени проблеми со македонците, како нација ние со што најмногу се соочуваме, го споменавме пердето, дали во последно време ме интересира кај младите и колку е тоа, кои ќе бидат вашите совети до сите генерации, меѓутоа за младите ме интересира нивното стоење пред компјутерите, со технологијата, телефоните, колку сето тоа влијае врз оштетување и може да доведе до оштетување на видот? Видете сега, времето не можеме да го вратиме назад. Никако, и овој технолошки напредок што е веќе достигнат до тука, едноставно ќе мораме да се адаптираме на таа нова реалност. Но дали има проблеми со видот кај дечињата токму од оваа причина? И се почесто и се порано се откриваат што е за поздрав и што е добро. Затоа што колку што порано ќе се открие проблема, толку и поуспешно може да се лекува. Она што би советувале е да не се чека да се влоши ситуацијата, значи да навремено се направи преглед. Кои се првите симптоми што може да ги забележиме кај децата, да речеме, можеме да забележиме дека послабо гледаат надалеку, дека почесто трепкаат, се приближуваат до телевизорот, например, кога сакаат да гледаат телевизија. Чешање некое дека се жалат на печење на очите, на замаглен вид, на главоболка и така натаму, и во тие случаи, значи велиме дека многу рано треба да се направи офталмолошки преглед уште на 4-5 годишна возраст. Секако на школска возраст веќе значи пред првото оделение веќе има и редовни офталмолошки прегледи кои се спроведуваат, но доколку родителите приметат некој проблем, некогаш оваа возраст е и веќе малце подзакасната. Така да препораката е чим се приметат некакви проблеми да се јават на лекар. Да се интервенира веднаш. А за нас повозрастните или пак повозрастните, да. Еве ги моите очила, посебно за луѓе кои што веќе имаат други здравствени проблеми, дали е тоа дијабет или е хипертензија или е некакво реуматско заболување,
тука очните болести одат заедно некогаш со овие системски болести и треба но мора да значи се или не реагира. мора да значи? Не, апсолутно правило до нема. е? Да, до возраста е индивидуални карактеристики и така натаму. Така. Но сепак барем кај луѓе со веќе етаблирани други здравствени проблеми се препорачува еднаш годишно да се направи очен преглед. Очен преглед и за очниот притисок исто така мислам дека нели е многу важно да го провериме за нормално функционирање понатаму. Велиме за очниот притисок дека бидејќи немаме апсолутно никакви симптоми за разлика од овие други проблеми кои ги спомнавме. Колку често во секогаш рутински го мериме кај сите пациенти кои ќе се јават во нашата болница, а препораката е еднаш годишно после 40 годишна возраст да се провери. Да се провери. А зошто е многу важно за исто така за очниот притисок, што може тој да предизвика? Тој значи може да предизвика и комплетно губење на видот. И тоа првите симптоми обично кога ќе се јават, кога пациентите ќе приметат дека имаат некакво намалување на видот, тоа е веќе многу доцна. Затоа што кај глаукомот прво се губи периферниот вид, кој што пациентот не може да примети дека е фактички изгубен, а кога веќе ќе се изгуби централниот вид, односно кога пациентот ќе примети дека има намалување на видот, обично најголем дел од очниот нерв е веќе оштетен, така што сигурно дека оние кои што не ги сакаат и не ги практикуваат очилата, Деница е тука и со леки нели да го заврши сето тоа. Со оглед на тоа дека зборуваме за најсовремените методи, можеме веќе да претпоставиме што се нудите и какви се можни услови односно за подобрување на видот кај сите оние кои што сакаат нели да не ги носат очилата, да кажам. Кажавме дека зошто се намалува видот со годините? Морам тоа вака да го разграничиме и да знаеме зошто е така, немаме некакви други здравствени проблеми со кои што еве ги споменавме претходно. Тоа се процеси на старење на организмот, вклучително тука и очите, значи тоа се дегенеративни физиолошки процеси во најголем дел. Но кои не треба многу да не грижат или не? Најголем дел од нив не. Дел се нормални, значи губењето на видот за блиску после 40 годишната возраст, колку и да е тоа нели драматично за луѓето. Така некако ќе буде. Сепак еден физиолошки процес што се случува и кој што во денешно време еве покрај со очилата како што спомнавте може успешно да се реши и со вградување на интраокуларни леки. Во тој аспект работиме со најквалитетните леки кои што желбата на пациентот, секако тоа е веќе по избор, кои што постојат во светот и на пазарот и тие интервенции успешно ги правиме. Ќе ги искористам овие последни минути, односно ќе ве замолам еве вас како офталмолог совети до сите нас како ние да се грижиме за здравјето на нашиот вид, на нашите очи. Значи, она што го споменавме и претходно, да било каков проблем, доколку приметите, да се јавите навремено на лекар, за да се провери дали сепак има некаков проблем или не и тој навремено да се третира. Второ, предлогот е да се прават рутински редовни офталмолошки прегледи после 40 годишната возраст, а кај децата, значи да се направи редовен офталмолошки преглед во предшколската возраст, односно многу порано доколку се приметат било какви проблеми. Нашиот тим е тука да помогне за се што треба. Еве, остануваме посветени на пред на грижата за пациентите. За пациентите. Која храна треба најмногу да ја консумираме за моркови и риба? Шалам, не. Секако битно е да биде тоа разновидна исхрана, нема значи некаква определена храна која што треба да се конзумира, меѓутоа да содржи многу овошје, зелен шук, антиоксиданси и така натаму. Да. А за негата на очите дали може да користиме некои еве на своја рака или нешто природно капки за очи доколку забележиме дека ни се уморни некогаш ќе кажам очите? Па освен од онаа група на вештачки солзи кои што може значи луѓето слободно да ги користат и без препорака на лекар, веќе другата терапија мора да биде препишана под контрола на офталмолог. Посакувам многу големи успеси и понатаму во вашиот тим, во вашата работа, во специјалната очна болница Деница. Сите кои што имаат проблеми, вие работите и со фондот. Јас ќе кажам само за крај, исто така имате соработка. Еве, кај вас стручни специјалисти за окото, поточно офталмолозите, сте секогаш тука. Целта е да обезбедиме услуги за што поголем број на пациенти, да покриеме што повеќе слоеви. Ви благодарам и посакувам секое добро, па се гледаме повторно. Фала ви на поканата.